Наместо вчера да спречиме, ние денес треба да лечиме. Премалку вложуваме во превенција. Предолго чекаме проблемот да стане сериозен. Секој ден гледаме видеа на врсничко насилство. Овие деца не се родени насилници. Овие се производ на систем кој бавно реагира. На општество кое занемарува семејство, воспитување и ментално здравје. ЛДП предлага формирање на семејни центри во секоја општина. Во нив социолози, психолози, социјални работници и семејни терапевти кои ќе работат и со децата, но и со родителите. Истите ќе бидат надлежни да даваат совети, да ги слушаат проблемите, но и да нудат едукација. Подобро е да спречиме, отколку постојано да лечиме нешто што некогаш не се ни лекува. Превенцијата не е трошок. Превенцијата е инвестиција во иднината на Македонија.